Македонија ќе продолжи со напорите за исполнување на критериумите и покрај постоечкиот спор за името, затоа што Македонија не го направи тој проблем за да биде пречка во нејзиното членство во НАТО и Европската Унија, изјави вицепремиерот за европски прашања Васко Наумовски, коментирајќи ги сѐ почестите изјави дека Македонија би можела да ја загуби препораката за пристапни преговори до Европската Унија. Европската Унија ја дава препораката врз основа на нешто што е конкретно завршено, врз основа на доволен степен на исполненост на критериумите за членство. Самата Европска комисија во два наврати кажа дека Република Македонија заслужува да ги започне преговорите за членство, односно ги исполнува сите критериуми за тоа. Не верувам дека Република Македонија може да се врати наназад, истакна Наумовски, кој денеска заедно со шефот на дипломатијата Антонио Милошовски и членовите на дипломатскиот кор засадија дрвце на падините на Водно во рамките на акцијата Ден на дрвото. Првиот човек на македонска дипломатија Антонио Милошовски, коментирајќи ја усната расправа што по однос на процесот се води во судот, рече дека надлежноста на Меѓународниот суд на правдата во Хаг по однос на тужбата на Македонија против Грција е неспорна. Нашата позиција и аргументи се многу јасни. Овој случај е документиран. Овој случај е меѓународно правен и во овој случај се заснува на времената спогодба. Цениме дека надлежноста на овој суд е неспорна и дека пресудата, која што се очекуваме да се случи до крајот на есента, би требало да биде почитувана од двете страни, како одговорни земји членки на Обединетите нации, кои што во меѓувреме и претходно ја признале надлежноста на судот, додаде Милошовски.